Македонија ја интензивира борбата за заштита на децата од сексуална злоупотреба во рамки на туристичката индустрија, патувањата, хотелиерството. Денеска Националната комисија за борба против трговија со луѓе и илегална миграција и невладината организација отворена портал Ластрада потпиша договор со водечката хотелиерска групација АКОР. Нашата заложба е масовно да ги едуцираме и информираме вработените, гостите и клиентите, за да се зголеми превенцијата и свеста за овој неприфатлив проблем. Цврсто веруваме дека денешното подписување на кодексот е голем чекор напред за наданошни посериозни заложби во градење на одговорен туризам во нашата држава. Отворена порта се приклучи кон оваа иницијатива на групацијата АКОР, каде што преку заеднички средби, преку обука на персоналот во хотелите, се обврзавме дека ќе подигнеме идентификацијата и ќе придонесеме во успешно справување, односно асистирање на жртвите, предсе со нивна идентификација, како еден од клучните елементи во борбата против трговија со луѓе. Не постојат статистички податоци за степенот на сексуална злоупотреба врз децата во Европа, но познато е дека постои голема разлика помеѓу бројот на формално пријавени случаи и реалниот број на случаи. Сексуалната експлоатација останува главна цел на трговијата со луѓе. Според извештајот на Националната комисија за борба против трговија со луѓе и легална миграција за 2018 година, во Македонија се откриени 9 жртви на трговија со луѓе, од кои 6 се деца.